Пратеникот на движењето Беса Фадил Зендели, дел од Европскиот сојуз за промени во емисијата 10 минути, извести дека албанската опозиција пред извесно време испратила официјална покана до Алијанса за албанците за соработка на предстојните избори. Според Зендели, евентуален позитивен одговор од Алијанса ќе го зајакне опозицијскиот фронт. Според него, тоа го сака дури и премиерот на Косово, во исто време и шеф на движењето самопределување Албин Курти. Крим, ка да тоа кркеса да имаш крим, че да комуникуваат, да биседуваат, да се. Ошче ше четвр таш си до вендосе Алијанса по Шиптар. Нук му интерферуем не таш си до вендоси на та. Башкот Алијанса, нук башкот, ош ни на се башкот јан та Мирсару, да иште да бидам ни субјекти Мирсару, че да фучи зонте блоку на опозитар, но се нук башкот. Руга важно. Сепак Зендели нагласи дека оваа покана нема да биде до крај отворена и има свои граници за тоа кога треба да одлучи Алијанса за албанците. Но од Алијанса вела дека за ова прашање треба да се разговара во партиските тела. Таравари потврдува дека за евентуална соработка пред еден месец разговара со лидерите на опозицијските партии. Пара ни муаш ке ми пасни таким ниор редјусом. Мезо три билалка сами јемине зонен, жвили море економикете по логот. Капас кеми пас такиме, по скеми би се дупер коалициониме, скеми би се дупер зедје, што че... По кини башку, кини би се дупер башкиме тоа евентуално, на опозитен шиптоја. Јо, јо, на пак... А јо, а? Пара ни мојш, кеми би се ду евентуалиш, а мунет Алијанса пре шиптарет тë башкунон ме опозитен шиптарет, пара ни мојш. Ма тон, në парламент, јо në зедје. Jo, në zgjedhje. Jo, në zgjedhje. Parlament as që diskutojmë këtë periudhë, them, Alijansa për Shqiptarët është e vendosur. Deri në sekond fundit, kur ka gjasa minimale që ndodhin ndryshimet kushtetuese, as që diskuton дестабилитетите ќе видат. Инаку опозицијскиот фронт неодамна воспостави соработка во собранието каде 6 нивни пратеници формираа пратеничка група.